Од септември Штип започнува кампања против дискриминацијата во текстилната индустрија. Ова е дел од овогодинешниот акциски план на Комисијата за борба против дискриминација која функционира во склоп на општината. Целна група на оваа кампања пред се ќе бидат, значи, вработените во текстилната индустрија. Кампањата има за цел да на некој начин влијае врз вработените, но секако и врз работодавачите, едноставно да сватат дека дискриминацијата е појава која што навистина ги спречува и работниците, но и работодавачите да го постигнат својот максимум. Се разбира, работниците се доведуваат во многу лоша ситуација доколку се дискриминирани. И затоа сметавме дека, бидејќи Штип е град на текстилството, дека ова е доминантна гранка која што ја има во нашиот град, сметавме дека најголем акцент на дискриминацијата треба да се стави токму на оваа област. Ова е втор пат општина Штип да влегува во текстилната индустрија во обид на заштита на работничките права. Претходно, пред неколку години, таму се спроведуваа анкети за положбата на работниците и почитувањето на нивните права. Резултатите покажаа најголеми отстапки во делот на прекувремената работа и правото на годишен одмор. Резултат на тие анкети сега е и овој акциски план насочен токму кон текстилните работници. Кампањата, меѓу другото, предвидува и предавања од страна на стручни лица за тоа што е дискриминација и како истата да се препознае.